Темелите на Европската Унија се ставени на голем тест. Ке превладуваат рационалните политики или ке пресудат принципите на Брисел, кои последните години почнуваат нагло да се топат. Европските лидери во најголем дел со различни ставови денес и утре одлучуваат како да стават крај на бегалската криза. Лидерите имаат два избори, сами да преземат одговорноста со мигрантите или спасо да биде Турција. Дали финансиската помош за Анкара и забрзаното интегрирање во Европската Унија е вредно и може да биде доволно за да се избегне одговорноста со бегалците? Председателите на Европската комисија и парламент, Жан-Клод Јункер и Мартин Шулц, пред почетокот на самитот, убедуваа дека тоа е единственото решение. Убеден сум дека ќе постигнеме договор со Турција денеска или утре и би сакал да кажам дека договорот што го постигнавме со земјата на 7 март не е комплетиран. Единствено е сигурно дека истиот ќе го почитува Европското право и Женевската конвенција. Европскиот парламент, јасно, има одредени очекувања за тоа што е договорено со Турција да биде според меѓународните стандарди. Важна е изјавата на Советот на Европа дека предлогот е компатибилен со меѓународните стандарди и Европскиот парламент ќе се согласи со тоа. Ни треба гаранција за индивидуалната оценка на барањата за азил и во исто време. Сите имаме интерес дека криумчарите на луѓе ќе бидат разбиени. Сепак, европските лидери имаат различен став за подарокот кој Европската Унија треба да го даде на Турција во замена за превземање на илјадниците бегалци. Германија, но и дел од другите членки, почнуваат да го преиспитуваат ова решение. Притисокот дома ги примора Меркел и останатите лидери да постават нови услови за Турција. Оптимизмот го заменија со предпазливост. Јас сум умерен оптимист, но, говорите искрено, повеќе сум внимателен, отколку што сум оптимист. Доколку на самитот лидерите едногласно се согласа да се исплатат на Турција 6 милиарди евра и да ги укинат визите до јуни, тогаш Турција ќе ги преземе мигрантите на нејзина територија. Тоа би значило целосно затварање на Балканската рута. Бегалците кои доаѓаат во Грција ќе бидат преместени во Турција. Дали Европа е подготвена за вакво решение?